Не постои законски определен временски рок во кој што физичко лице не може да крине кредит. Всушност, тоа е затоа што банките си имаат своја кредитна политика и свој начин на оценување на ризикот на барателот на кредит и услови за кредитирањето. Всушност, постои Македонско кредитно биро, чија што работа е прибирање, обработување и споделување на информации за физички и правни лица, односно за нивните финансиски обврски. Исто така, се прибираат информации за начинот, односно дали задоцнува со плаќањето, дали колку се задолжени и така натаму. Така што, секоја банка ги проверува овие информации и оценува дали клиентот, односно барателот на кредит, е кредитоспособен и дали ќе даде кредит.